Srce, ja mislim дека е време за бегање. Какво бегање? Па ти не ли гледаш што ќе се дешава овдека? Во која смисла? Не знам. Е па еве наредниве 100 дена кампања, нати го, дај ми го, препукувања, избори, така? Така. Е па после 8 мај ќе се избира влада, така? Така. Е па после тоа до јуни ќе се избере еве новата влада и од јуни до септември почнуваат годишниве одмори, така? Така, така. И после сега, од септември, ако дојдат ВМРовците, они одма тука ќе почнат да вадат афери, колку се испокрало ова држава, така? Аман, така, колку прашања имаш? Е, ако останат комуњариве, они ќе продолжат со тие нивните розеви пувки и приказки за Европа, така? Аман, така, да. И после тоа, октомври, ноември, декември, оп, нова година дошла. Забори да кажеш... Така. Hey. Добро, шо е поентата? Не сваѓам. И па поентата е дека оваа година во Македонија нити работа ќе има, нити сабота ќе има, туку само гола политика. А вака од паламудење само ќе нема пари, разбираш? Значи, сакаш да кажеш изгубена година. Е да, а кој ми гарантира бе дека до година ќе биде поарно? Па никој. Е, а кој ми гарантира па дека за 2 години од сега ќе излеземе од овој тунел и конечно ќе видиме светлина, а? Абе, знаеш ли шо? Еве, со овие се виде колку е саатот. А со другиве, може и саатот ќе го изгубиме, бе, разбираш? Така ли? Аман, де, со тоа така, па го врати тоа така. Не знам дали е така, не знам. Е, те гледаш, и тоа не знам е голема катастрофа. Значи е време за бегање, бе. Време за бегање, па макар и на една година. Какво бегање, бе? Каде бегање? Во Тугина, бе. Каде може да се бега? Во Тугина. Ја, у странство, не ти идам, бе. Нема шанси. Ја да идам у странство, мајка ми тука сама да ја оставам. Па жената знаеш шо ќе се дези без мене тука. Нервно ќе попушти. Нема шанси. Е, па ако супер. Ти да си ја чуваш мамичка, а јас фино лепо ќе си одам во Минхен кај сестра ми. Она вишча ти кажам право ми има најдено работа. Во една продавница за детски играчки ќе бидам продавачка. Стварно? Да. Продавачка ќе бидеш? Да. Ти стварно ќе се сведеш на тоа ниво со факултет и со магистратура да работиш продавачка во продавница за играчки. Е па да, подобро да бидам продавачка во продавница за играчки него купувачка на магла овдека. Ајде чао мамино синче, јас си одам во странство. Чао продавачке. А ми раскина изгледа. Чекај, мори! Чекај! Ало, ке се договориме!